Сеидина од работната недела, на почетокот од септември, ние сме повторно на своите места. Добро дојдовте. Бекстејч оваа среда нуди ова. Славиме роден ден со еден од најголемите македонски фудбалери на сите времиња, Дарко Панчев. Јас знаев дека ќе дојдете денеска да се снимаме, ама ми изненадивте. Не очекував дека ќе донесете торта и многу ми е драго. Баш еве, ми е драго и им посакувам на сите што ми посакуваа добро. И тие што не мислат така, али на сите им посакувам и ја исто така, у овој момент во живото, да. Во чест на роденденот ги читаме најдобрите твитови и коментари за Дарко Панчев. Колку јавните личности се подготвени да прифатат предизвик за нивна слава? Македонските новинари на дискусија. Генерално сметам дека сите предизвици се добро дојдени ако се одмерени, ако во одреден момент има зошто да се спои убавото и корисното. Ако е среќна среда, зошто да не ја започнеме со среќен роденден? Ако ви кажам златна копачка, претпоставувате кој ги дува свеките на тортата. Овој ден за тебе на љубав ден, денесите ти велат среќен роден ден, сите најмили твои денес ту. Роден ден е денот што го чекаме цела година. Цели 365 дена за еден посебен ден само за нас. Епа денес е еден таков за најдобриот фудбалер во македонската историја. Роден ден на златната копачка на Македонија. Затоа, дури ниту ова дождливо време и целата скопска гужва не не спречи да тргнеме на кај деветка. Секако со изненадување. А вие сега сигурно веќе знаете за чиј роден ден станува збор. Тортата е фудбалска топка. Името е Дарко, а бројот 9. А еве го и нашиот славеник Дарко Панчев, видно изненаден. И додека полека ги смиривме импресиите, се сместивме и почнавме муабет на актуелната тема. Чи за почеток здраво, среќен роден ден. Како се чувствувате денес? Опа, да ви кажам, не, ово од бекстејч не ми изненадува. Вие сте... Покажавте дека овие години сте екипа која сте спремни на реакција на и така натака. И торта ми донесовте, многу ви благодарам. Многу ми е драго што се сетивте на мене и секако се чувствувам убаво. Си живеам еден нормален живот со пријатели, пратиме спорт фамилиарно и така натака, али ова е убав момент за мене. Ви благодарам ова и уште еднаш. Дали датумот како 7.9. има некакво значење за вас? Символика. Од фудбалска гледна точка, да, може да се каже, седмицата е број која игра напред во фудбалот, деветката е број која игра напред во фудбалот. Септември е еден убав месец. Еден месец кога доаѓа оној преот од лето полека на кај есен, кога малце температурите се стабилизираат, се смалуваат, луѓето се осеќаат убаво, се облекуваат веќе со долги ракави, баш денес. И ми се допаѓа месец во септември. Драго ми е што сум роден во тој месец. Како ќе го прославите овој 51-ви роден? Па не знам, искрено да ти кажам, како влегуваш во години, полека губиш и некоја желба да нешто правиш луперајки по-големи и по-јаки. Ај тоа ќе го оставиме сепак на помладите, они поише заслужуваат да прават убави луперајки кои слават родендени. Али секако дека ќе го прославам во кругот на фамилијата, е вака со пријатели, ќе ги почестам нешто и така, знаеш, вообичаено. Се навративме на минатата година и на јубилејниот 50-ти роден ден. Па искрено да ти кажам, немав нешто екстра. Да, свака во круг на пријатели, повторно. Што знам да ти кажам искрено, убав јубилеј, пола век помина. И овај, еве, ја се трудам да функционирам младолико, да имам млад дух и мислам дека го одржувам горе-доле тој младолачки дух во мене. Иако годините нормално си носат своја си газа, што се вика, како што викаат старите. И од таа причина можеби немав некој желби да правам нешто да биде тоа екстра и така натака, али во секој случај го прославив, убаво беше. Подароците се дел од сечи роден ден. Да ви кажам искрено, не сум особа кој многу како да се изразам, да не повредам некој што го сака тоа. Не сум некој кој нешто тоа многу му значи, ми значат поклоните, али не сакам луѓето да се трошат сега, да. Знаеш, не сакам сега некој да ми напри, да ми земе некој скап поклон за да ми остави впечаток. Ја кај мене луѓето остава впечаток на еден друг начин.
карактерно, човечки и така натака. Тоа мене поише ми. Значи, драго ми е кога луѓето нешто ќе ми донесат, али секогаш ја им кажувам да не се трошат, да не прават такви работи, зашто едноставно тоа е еден чин на, како да ви кажам, на одбележување на роденденот. Не е сега, нема да ме освои со тоа, нема потреба луѓето да се трошат. Мене ми е доволно некој да ми честита и да ме полюби во образ и мене ми тоа ќе ми исполни. Така да мислам дека се трудам ја да им кажам луѓето да не се трошат апсолутно, посебно не у денешниве времења. Прекарот Кубра стана предпознатлив знак на овој роден стрелец кој беше страф и трепет за секој голман. Затоа го имало и во подароците. Па да, да, ми давале одредени фигури или одредена слика или нешто во вид на торта и така натака да се случувало. Тој прекар ми го даде во Белград, ми остана. Иначе деветката е врзана за мене цел живот, од дете, од пионери на Вардар, омладинци на Вардар, во прв тим на Вардар кој дебитирав, цело време ја носев деветката и тоа е некако заштитен мој знак и тоа е мој омилен број. А се надевам дека е омилен број на многу љубители на фудбалот, пошто деветката е знак на оној што дава голови и што решава утакмици и така натака и на нешто убаво. И затоа е некако тој број дел од мене, апсолутно. И кога сме веќе кај фудбалот и бројките. Па добро, денеска бројките не играат некоја екстремно голема улога во фудбалот, затоа што се носат и 20-ки, 15-ки, се испомешаа малце работите. Јас кога почнува во 80-тите години, сепак бројот 7 значеше десно крило, бројот 11 значеше лево крило, бројот 9 значеше гол играч, центарфор, она што бев јас и затоа ја одрав деветкаци. Дали пометите тогаш додека сте биле фудбалер како сте ги прославувале родендените? Дали сте имале време воопшто да прославувате? Многу, значи во кога е професионалниот живот опрашање, да ви кажам искрено, фудбалскиот живот е многу напорен, многу тежок, со многу патувања, многу одзимање на време. Значи немате баш многу време за приватен живот и за лумперајки, за вакви прослави. Секако дека се го прославувал, меѓутоа многу пати се случувало и да бидам и на натпревар. Еве, сега ќе кажем еден мал детаљ. 7 септември 86-7 година сезона, Мето Спасовски тренер во Вардар, помошник, му помагаше на Дончевски. Баш 7 септември дента игравме во Сутјеска, во Никшич, со Сутјеска. Одигравме 2-2 и Мето ми кажа Спасовски, нашата легенда голема исто фудбалска, ако даеш га денес за роден од гол и ако не изгубиме, а он само што тргнавме купи еден прекрасен джемпер од Рашица. Таа беше една позната словенска фирма која правеше такви убави работи. Вика, ако дадеш гол, ова ќе ти биде поклон. И јас се случи таа утакмица, дадам 2 гола, заврши над преварот 2-2, земавме бот, направивме добар успех и на враќање Мето ми го даде джемперот и тоа ми остана како сеќавање, како анекдота некоја мала. Панчев е единствен маж во семејството, но со сопругата Маја Гроздановска и двете ќерки функционираат одлично. Да, Маја секогаш се труди да ме изненади. И мислам дека горе-доле скоро секогаш успеа во тоа. Дали ќе ми нарече некоја торта да не ми каже со децата или ќе ми земе нешто. Знае и она, значи ова што го кажав пред малце приказката, знае и она, не сакам без потреба трошење и не знам нешто блескаво и сјајно. Мене ме импонираат поише други работи и поважно ми е зборот, љубовта нивна што ја добивам од децата и од Маја. Тоа ми е најважно, тоа ме исполнува, така да секогаш успева да ми направи да ми биде убаво секој. Така. Промалце кажавте дека ќерка ви нели се уште не ве гледа како толку. Да, сабајле. Да, баш ви го зборев тоа преска. Па Надица ми вика големата, пошто она веќе голема поише разбира, нормално вика, ве, тато вика колку години праиш? Викам, тато викам сега ќе бувам 51. И се вака ме гледа. Ве, тато вика, ве, не личиш за 51. Викам, у, фала тато викам. Па еве јас се трудам да не личам. Така. А сега нормално викам годините се тие, викам не може да ги смениме. Дали вие пак се трудите за нечи роден да изненадите некој? Да, тие што ми се блиски, секако правиме секогаш напор да го одбележиме тој роден ден. Ја многу често знам да направам и шала. Јас сум во принцип шалив тип. Сакам многу анекдоти, шали да правам за фрканци. Друштвото што е со мене го знае како се ми го прифаќа тоа. Меѓутоа човек што знае да се шали на свој рачун, знае да се шали на туѓ рачун. Така да многу пати знам да им земам и некои незгодни работи. Нели возрасли сме више, па и да ги изненадиме и онда да се овој пропрати тоа со смеја и со шалење и така. Овој 7 септември избра да биде дожливиот роденден на Златната копачка, но тоа не е случај и за роденденските денови низ годините.
Па не, убави биле секогаш кога роденовите. Ретко се, ова денеска на вистина ве добро приметивте. Денеска е еден од ретките денови кога било вака тмурно и ранежливо. Се надевам дека нема годината да ни биде ваква. Веројатно ќе биде поубава. Али еве, фати овој период од неколку дена, нели каже и метеоролозите, ќе биде малце вака. Жал ми е што вакво времето, али ретко се погодувало. Во право се, добро приметивте. За крај секако следува роденденска желба, која Панчев ја сподели со нас. Па ева, ајде ќе откријам на домашен план, да биде све фамилиарно како што треба, да имаме успех и се друго што е пропратно со успехот за една фамилија, а на спортски план, пошто више не играм, што можам да посакам? Ева, ајде, овие квалификации, пошто баш вчера почна за светско првенство наша репрезентација, да ги истераме еднаш како што треба, да направиме еден подобар успех и да стигнеме барем до трето место. За исполнување на желбите мора да го испочитуваме ритуалот дување свеки. Данис успех го прав сладкар да намести бројкава. Уш, убаво беше кога беше обратно. Единица, кога бевме ептен у пубертет. Да, е па ајде се среќен роден ден и се нај убаво. Уште еднаш да ви заблагодарам. Еве, Маја нема да ми се налути за тортава, ке те полјубам еднашка за поклонот. Ети, стварно, ја знаев дека ќе дојдете денеска да се снимаме, ама ми изненадивте. Не очекував дека ќе донесете торта и многу ми е драго. Баш ми е драго. Им посакувам на сите што ми посакуваа добро и тие што не мислат така, али на сите им посакувам и ја исто така, во овој момент во живото. Да. Браво! Македонска легендо, замислувај желби и уживај во нивното исполнување до следниот роден ден. Нека се множат! На денешниот славеник му упативме на искрени честитки за среќен роден ден. Некогашниот најдобар напаѓач на гигантот Црвена Ѕвезда со македонска крв. Денеска го прославува 51-виот роден ден. Да не биде малку роденденската торта, се погриживме да внесеме доза смеа и да се пошегуваме на сметка на славеникот. Ги издвоивме на интересните твитови кои кружат со хаштаг Панчев. Очигледно, македонската легенда Дарко Панчев алијас Кобра ќе биде запомнат по печатната грешка светско. Да тргнеме од тука. Кладете у копачка. Панчев треба да гледа финале на светско на Маракана. Нешто пошто ќе го паметам оваа светско првенство. Вака почна Бразил во првите 5 минути, ама после дојде облакот со грмотевици. Фали Панчев и неговиот офсайд. Панчев беше настинат јер Маја не го пуштила да спие дома. Он има долги нозе, нема толков капацитет да мисли. Панчев кажа овој или ми се чини. Кој го цензурира Панчев? И фудбалот не е тоа што беше без Панчев. Изнудивме по некоја насмевка, сигурно. Секогаш е паметно да прочепкаме и да видиме како твитерджиите гледаат од твитерджиска перспектива. Славеникот Дарко Панчев не може да остане незабележан, плюс на ваков ден. Неизбежно. Уште еднаш, среќен роден ден, великану. Нека се множат. Американските програми и емисии се во фокус на голема гледаност и популярност кај светската публика, па и кај нас. Толк шоа кои сите ги препознаваат и следат представуваат пример за еден артист кој е подготвен да го носи името јавна личност. Hello. It's me. I was wondering if after all these years you'd like to meet. Just have a drive around. Oh, thanks for this. I appreciate it. It's going to be fun. So hello from the outside. At least I can see that I'm trying. Колку македонските јавни личности се подготвени за предизвик во нивната кариера? Дали би направиле се за да добијат внимание, како што прават светските познати личности? Бекстејчна дискусија со новинарите Васко Спасовски и Антонио Димитриевски.
Нашите македонски изведувачи не сакаат да прават ништо друго освен пеењето пред микрофон. Не сакаат да зборуваат за ништо друго освен за нивната музика. Имаат мислење само за тоа што го работат и се повлекуваат од се што ги обкружува, што дури и титулата јавна личност не знаат колка во влијание може да има на целата јавност. Не важат сите стандарди секаде, значи истите стандарди на различна локација. Балканот има свој менталитет, свои специфики. Ја гледате на Балканот дека е цеца попопуларна од Джастин Тимберлейк. Па имавме случај кога доаѓа светски познати групи на ребрендирање на најголемиот македонски телекомуникацијски комуникацијска компанија и Здравко Чолич. На тогаш многу познатата женска светска група имаше 500-600 илјада луѓе на плоштад. Сите чекаа да дојде Здравко Чолич. И кога дојде Чолич имаше 20-30 илјади на плоштад и менаджерот нивни прашуваше кој е човеков да го земам ја да го менаджирам. Новинарот Васко Спасовски со жесток коментар и совет до јавните личности. Една основна работа која што треба сите истрани уметници да ја прават е тоа дека не треба да сватат дека не треба да спијат по кафулинјаме да ги гледа народов на буквално на секој можен чекор. Значи, штом си звезда, значи не треба да бидеш достапен за народот, за можат да доживе како звезда. Меѓутоа, заради тоа проблем направи и социјалните мрежи, затоа што се имаат нели социјални мрежи, сите се лесно достапни, секој нивни фан може да им пише, овие ќе одговорат. И знаете, кога више тебе ти е достапен некој лесно, не можеш после да го гледаш како звезда. Јас еде сум идол година назад на Макфест. Значи не може да се помине од деца. Значи се стикале буквално со најнепознатиот пејач, со најпознатиот пејач, дури со нас новинари да се стикале, иако не знаеле кој сме и што сме. Последниве години на Макфест кој идете, значи немате ни едно дете. Значи децава денес немаат идоли, не им се идоли пејачите. Нив знаеме што се занимава децата, ги интересира само интернет, игрици на интернет и тоа е тоа. Нашите естрадни звезди треба многу да работат за ако сакаат навистина да живеат од тоа. Значи не можеш да правиш кариера само со музика и само со песни. И Адел пее фантастично, пее, нели знаеме како пее. Меѓутоа и за Адел се пишува за приватниот живот на Адел, ја следат папараци. Кај нас ако им чепнеш у приватниот живот, знаат да ти се налута, да не ти разговараат со месеци, ќе ти се закануваат со тужби, па нели ти кушто на Балканското ќе ти викнам некој, ќе ти пратам некој. Новинарот Антонио Димитриевски смета дека ако имаш срекна звезда, патот до успехот сам ќе се направи. И да и не, ако си добар сам ќе си го најдеш патот без оглед. Рекламите се само да си го зголемат буџетот, а не да си го зголемат популарноста, тоа е повеќе од сигурно. Сашко Коцев не е ништо популарен после коментарите со Панчев на светското првенство за телекомуникацијскиот бренд. Напротив, го искористија неговата популарност за тие да направат некаква своја кампања, а не обратно. Значи не му го дигнаат тие нему рейтингот, напротив тоа им е зголеми гледаност. Генерално како год да е. Секој кој е добар ќе си го најде својот пат. Како водата која си го наоѓа својот пат помеѓу дали понира, дали извира, дали не знам, наоѓа некаков јас, ако има моќ и сила да избие, ќе избие. Ако нема, ќе потоне, ќе стане баруштина и ќе се исуши. Од различни игри до караоке во кола, светските познати личности се дозволуваат се за да бидат во центарот на вниманието. Дали од причина за индиректна промоција на нивниот нов материјал или од страво да не се изгубат од очите на јавноста. We are back with George Clooney. We're going to play, it's a fun game, and we thought we'd play with you, Never Have I Ever, but it's always fun to play with more than one person. Mm-hmm. So please welcome Rihanna. Hey, Rihanna. Hey, girl, how are you? I'm good, how are you? I haven't seen you in a while. I know I haven't seen you. I'm so happy to have you here. This is like a rare appearance for both of you. Okay, so what a way to start off. We're just going to play a game that you're just going to admit all kinds of things. Never have I ever texted a nude selfie. Yeah, right, George. Yeah. Yeah, right. No, I don't text that. No. Email. I don't do it. See, I have email. Yeah, I FaceTime, email. Далеку смени од тоа, пак и земам за пример и Србија и Косово и Албанија сите не прошиша, зборам и за квалитетна музика и квалитетна спотови.
и како тоа они функционираат. Јас станав фан на албанската музичка сцена и на српската сум више одамна. Фан. Ги пратам, ги следам. 100 години сме назад ни од тоа они што го прават. Значи, прво ќе го земам по примери социјалните мрежи. Треба многу, навистина добро да се работи на нив. Кај нас имате пејачи со по... Имате обични девојки на Инстаграм и на Фейсбук кои што имаат повеќе фанови колку некој наш македонски пејач, што е страшно. Генерално, ти мораш да се прилагодиш на тоа што менталитет кој е. Срамота да се пее во кола, а си јавна личност, Господ не може да го натера да пее. Така тие мислат дека и ако не е, генерално. Ако е срамота да се прават некакви будалаштини што американците ги прават и за таму се интересни, а овде не се, нема. Значи, кога сакаш да направиш нешто со јавна личност, треба да го имаш предвид и менталитетот, и треба да имаш неговиот ментален склоп, публиката на која се обраќа и конечно гледалиштето на кое ти му се обраќаш. Ако сите тие коцки ги скоцкаш, ќе го имаш мозајкот. Ако не, ќе имаш искривена слика. Знаеш, ќе имаш како слика во криво огледало, како Пикасо, онако. Дали јавните личности треба да земат пример или да си останат на својот пат по кој одат, останува на нив. Дали бекстејдж како медиум им нуди простор на јавните личности или не, останува отворено прашање. Колку македонската сцена воопшто нешто ќе прифати или промени, останува да видиме. Јас брзам да ја завршам одјавова, знам дека ве оставам во сигурни раце од утра заедно со Мартина, а јас брзам за да ја фатам последната плажа Литова. Значи, правете ми друштво и утре во 16:20 часот на телевизија Алфа. Чао! Чао!